вечер. Во топ тема вечерва лидерот на ВМРО ДПМНЕ Христијан Мицкоски. Многу натегања дали ќе предложат или не министри во техничката влада. Кој кому ќе му ги гласа министрите? Зошто сега за ВМРО ДПМНЕ не е подобен Талат Џафери, своевремено беше министер во владата на Груевски. За кавките со Данила Арсовска, но и пораките од меѓународните представници на сметка на партијата вечерва, ова се само дел од прашањата што ќе му ги поставам на лидерот на ВМРО ДПМНЕ Мицкоски. Добро вечер, благодарам што сте во студиото на Топ тема. Добро вечер и благодарам на поканата и можност. Ја само направи вкуса најава за што се би можела ве прашам, меѓутоа не е тоа се. На старт, бидејќи веќе се пробиваат одредени имиња и спекулации. Јасно е дека ќе предложите министри во техничката влада, дури и самиот спикер денеска најави кој што ќе стане технички мандатар дека очекува да номинират имиња, кој е идниот министер за внатрешни работи во техничката влада што ќе го предложи ВМРО ДПМНЕ. Пред извесно време, пред неколку дена, добив овластување од извршниот централниот комитет на партијата да предложам имиња кои што ќе бидат дел од оваа техничка влада. И врз основа на тоа вечерва подоцна ќе има состанок извршниот комитет каде што тој предлог ќе го презентирам, бидејќи ве интересира само министерот кој што би бил... Не, само тој поред ке ве прашувам за сите. Поред ке ме прашувате. Добро, ајде ќе почнеме од министерот за внатрешни работи, техничкиот министер за внатрешни работи, ќе биде адвокатот Панче Тошковски. Предлогот ВМРО да помене. Адвокатот Панче Тошковски доаѓа од Велес. Може да ни кажете на кои партиски функции бил до сега или? Па он беше член на Централниот комитет на партијата. Моментално ја води партиската комисија за правни работи. Бил член на Конгрес и неколку и така натаму. Бил исто така дел од Министерството за транспорт и врски. Моментално работи во адвокатска канцеларија. Така што ценам дека заедно со ние други именувања во рамките на Министерството за внатрешни работи, согласно закон, или 15 по вертикала и останатите отприлика 10% од вкупниот број на службеници по хоризонтала, ценам дека може да се состави добар тим за да може да обезбеди колку толку изборниот процес да се одвива онака како што ние очекуваме и граѓаните. Ке го имате и началникот на СВР Скопје, дали може и неговото име да ни го кажете? Не, тие структури веќе не сме ги дефинирале, бидејќи до недела има време. Во недела е гласањето на на кабинетот на техничкиот премиер. Од понеделник сите имиња ќе бидат повеќе познати. Во тој дел не сме разговарале, деновиве, заедно со луѓето кои што ја водат Комисијата за безбедност на ВМРО ДПМНЕ, ќе седнеме и ќе разговараме за имињата на луѓето кои што ќе осочинуваат тимот на техничкиот министер за внатрешни работи. Оно што на брзина го видов за адвокатот Панче Тошковски е дека своевремено и СДСМ реагирала, затоа што тој бил ангажиран во АДСМ, додека вие сте биле директор на оваа компанија. Да, и претседател, да, и дека договорите што сте ги склучувале со него за адвокатски услови изнесувале 8,85 милиони денари. Дека ги добил сте велеле во транспарентна постапка, но сте го плакеле како надворешен адвокат. Имаше случај кој што го изгубија тие кои што го покрена нормално и потоа требаше се извинат, поврзано со ова сеа вие што кажувате. Таков договор по завршена работа нити претходно нити послем тоа АД ЛМ нема направено. И што е најважно и што е куриозитет во целата работа е дека договорот во најголема мерка е сервисиран од страна на раководството кој што мене ме наследи како директор во АДЛМ тогашно. Така што, ако имало, верувате, и милиметар нешто што е надвор од законот, до сега јас може би немаше да видам овде пред вас. Да, затоа што во тоа време вела дека сте му одобриле два договори на адвокатот Панче Тошковски за адвокатски услуги, еднаш одобрена исплата од 1,6 милиони, еднаш од 8,85 милиони денари. Не, тоа е исплатата врз основа на договорот од 8,5 милиони денари. Тоа беше за легализација на објекти кои што требаше да има систем за пренесување на сигнали и водење на енергетските објекти, кој што потоа го наследи раководството на ЕЛЕМ и си го сервисираше во остаточната вредност надвор од тие 1.600.000. Инаку тоа е договор по учинок. Завршувате работа, па ви се плаке. Не е тоа договор 8,5 милиони денари и веднаш компанијата ги плаке. Туку вие завршувате како правно лице, во случајот Тошковски како адвокат работа, тоа што се бара како вас, од вас како предмет за завршена работа,
И така предпоставувам понатаму раководството директорот што мене ме наследил има сервисирано тие врски. Ќе ги провериме во меѓувреме, меѓутоа очигледно вие близок човек, чим, што ми тогаш стимале доверба како директор да му ги доверите ваквите предмети кои што биле големи со оглед на сумата пари. Па имам доверба и ценам дека довербата ќе искористи во рамките на можностите и во рамките на овие 100 дена да, како што кажав, обезбеди еден пристоен изборен циклус. Нема искуство со МВР, МВР не е лесно министерство. Спекулациите има прави... многу министри во минатото што немале искуство, па мислете... биле министри, но мислам дека ќе одскокнува споредено со останатите министри, барем во првите 100 дена, за понатаму ќе видиме, не се знае. Наке Чулев беше во предходната техничка влада министер за внатрешни работи, имаше спекулации дека можеби тој ќе биде идниот министр, но очигледно не ја добил довербата ваша или на коалиционите партнери, или на бидејќи треба се консултирате и со СДСМ и со ДУИ, кога го предлагате министрот за внатрешни работи. Наке Чулев е дел од структурата на ВМРО ДПМН, мој близок пријател и соработник, и Наке Чулев секако дека во идната влада на ВМРО ДПМН има своје истакнато место. Она што не интересира е кој ќе биде и министерот за труд и социјала. Труд и социјала ќе биде Ѓоко Велковски. Ѓоко Велковски долго време работи во Министерството за труд и социјала, добро ја познава работата и структурата на Министерството за труд и социјала. Едно време беше и секретар на град Скопје. Беше разрешен од Данијел Арсовска? Па не, он се повлече, па потоа, знаете, ние лупинзи кои што се правеа на, јавна сцена, кои што не би сакал сега да ги коментирам. Беа така представувани од страна на раководството тога што на град Скопје, инаку сега е дел од општина, Газибаба, инаку ценам дека како долгогодишен професионалец во рамките на Министерството може да даде, исто така додадена вредност во овие 100 дена да обезбеди да имаме добро водење на, Министерството, а воедно и да влие, да биде спречен подкупот кој што, знаете, пред новогодишните празници на голема врата беше најавувано страна на владата, не знам, вакви пакети, такви пакети и така натаму, Може би изненадување ќе биде името на заменик министерот за финансии во техничката влада. Може ли да ни откриете кој ќе биде? Па, Елена Петрова. Елена Петрова? Веројатно треба малце повеќе бекграунд за неја. Доаѓа од управата за јавни приходи. Таму работи повеќе од 25 години. Инаку дипломиран економист, исклучително портфолио, биографија, многу обуки, Светска банка, Меѓународен монетарен фонд. Значи, навистина, станува збор за еден исклучителен професионалец и цениме дека може многу да, допринесе да имаме ете еден здрав, конкурентен тим во Министерството за, финансии. Бидејќи нема политички бекграунд, односно не била историен играч, како Кочовска, например, која фактички прашањата од финансии, дебатите од економија, ги правеше најмногу таа и забелешките што ги даваше нова влада. Да, точно. Не била политички до сега ангажирана, но ценам дека како професионалец може да даде, додаде вредност во, процесот на работење на Министерството за финансии. Мислам дека ќе се почувствува сето тоа. Се разбира за, понатаму, исто така имаме зелена планови во идната влада на ВМРО ДПМН. Елена Петрова, на кое место е сега во, УЈП? Па, и дали ја водела управата на град Скопје своје време? Не, не. Мислам дека е сега во големи даночни обврзници. И останува да ни го откриете името на во техничката влада заменикот во Министерството за информатичко општество. Па земјоделие не ме прашавте. Земјоделие на крај го оставам ти најпознат на сите новинари. А, така, добро, ајде ќе го ставиме него последен. Стефан Андоновски ќе биде. За администрација информатичко општество. Стефан е меѓународен секретар во ВМРО ДПМН, долги години бил дел од Унијата на млади сили. Еден период беше дел од извршниот комитет на ВМРО ДПМН. Мој близок соработник со кој што соработуваме. Имаме големи планови во делот на дигитализацијата во Македонија веднаш после изборите како една влада. И мислам дека неговото портфолио, инаку магистар на Джонс Хопкинс Универзитетот во Соединетите Американски држави, сите овие генерално се на тој начин едуцирани со завршени обуки или доформено образование, така што ценам дека и тој ќе биде
разликата која што ќе може да ја видат граѓаните во овие 100 дена. Јас повторно сакам да, кажам дека во овие 100 дена можеби ние не можеме сега да очекуваме чуда, бидејќи чуда се невозможни за 100 дена, имајќи предвид дека сите технички влади до сега биле влади на конфликти, но ако успееме процесот изборен да му овозможиме еден природен тек, да биде, да има доверба граѓанинот дека, процесот е фер, демократски и така натаму, тоа значи дека сме успеале во... За информатичко прашувам, затоа што самиот министер Азир Алиев вчера најави дека ќе поднесе оставка како треба доколку собранието не му ги изгласа реформските закони за администрација, 4 закони во делот на администрација, 2 во делот на дигитализација и законот за аудиовизуелни услуги кои предвидува измени за заострување во сферата на пиратеријата и кабелските оператори. Па таа комисија ја води, мислам, пратеникот Арбер Адемико, што доаѓа од редовите на Демократската унија за интеграција. Може би треба едно легитимно прашање како тоа на брза трака се помина овој законов за игри на среќа, кој што некако се поврзува со врхушката на Демократската унија за интеграција. А зошто овие закони, меѓу кои законот за медиуми, некако се држат во фиока и се тактизира, не се ставаат? Нема одговор официјален од ДУИ на ова прашање, верувате? Па, тоа е проблемот што од таа страна нема такви одговори, бидејќи поинако функционираат. Тоа е најголемиот проблем. Но јас министерот го охрабрувам не да се заканува, туку да направи таков потек, затоа што со закани овие работи не се решаваат, туку со потези. Добро, се најдоа на 30-ти на собраницка седница, освен законот за аудиовизуелни, но еве го чекаме одговорот зошто господинот Арбер Адеми не го става на комисиска расправа и рековме земјоделие го оставаме на крај затоа што е старо нов заменик, да, Светан Трифуновски, министер беше за земјоделие, заменик министер, има познат бекграунд кај новинарите, медиумите и во јавноста. Да, познат е Светан, беше и во претходната техничка влада. Ја води партиската комисија за земјоделие, во еден период беше и член извршниот комитет на ВМРО-ДПМН, човек кој што ги поминал сите структури во, партијата, од месен комитет до ете, извршен комитет, така што имам доверба дека, Цветан може да се справи со предизвикот. Кажавте... И ова се луѓето кои што вечерва на седница на извршен комитет ке ги... ги презентира. Ви остави одврзани раце да ги презентирате. Колку е тоа демократски во една партија која велите дека има демократија, да му остават на лидерот одврзани раце да го предлага тимот? Зошто не, зошто прифативте такво нешто? Не колку така, е тоа демократски? Ке ви се налутат многу партии кои што се присутни на политичката сцена. Да, јас сега вас ви имам на интервју, тие кои ќе дојдат истото ќе ги прашам. Не, се шалам. Нели, и Ковачевски го овластија да го формира Европскиот фронт на преговора за формирање на Европскиот фонд. Да, тоа говори за демократијата во партиите, сега што да ви кажам, ја ви издаваш. Ја можам и многу примери да ви кажам и кои што се земји членки на Европската унија, каде што се овластуваат председателите на партиите да водат преговори. Тоа е логично, во интерес на тоа да се скрати времето, бидејќи го немаме тој луксус да имаме премногу време на располагање, знаете, и имајќи го предвид сето тоа, ценам дека таа доверба која што ми ја даде извршниот и централниот комитет, ете, после неколку дневна анализа, завршува денеска да го презентираме се тоа пред извршниот комитет, а потоа да го доставиме списокот до Тала Џафери. Не се надевам дека води на малце по-демократски однос ки имаат партиите кон самиот лидер да не му доверуваат се во ваши раце, од друга страна, одговорноста ви е поголема. Ако кикснат вашите избраници, ваша е одговорност. Па генерално е така, генерално е така и после изборите или продолжуваш или заминуваш. Не, нема друго. Нема друго. Она што 2 месеци мислам ја замаравте јавноста, вака извинете што ќе употребам овој збор и вие и СДСМ, беше дали ќе гласате за техничката влада. Нема да гласате за мандатарот на техничката влада. И сега ми е нејасно со оглед на тоа што номинирате министри. Што ќе се случи на денот кога треба да се гласа техничката влада, со оглед на тоа што ви имате и ваши министри? Подсети мојот колега Боби Христов на 2016, кога и СДСМ не се гласаше за своите министри. Ќе влезете во собрание на седница? Да, да, само ќе се воздржиме од гласање. Ќе бидеме, нема да бидеме како СДСМ, ќе бидеме во собраниските клупи и ќе се воздржиме од гласање. Нема да гласаме, затоа што цениме дека Тала Џафери не заслужува да се, гласа влада која што тој ја предлага, мајки го предвид неговото однесување да го гледаме овој вториот мандат, да, ако го заборавиме, оној насилниот прв, да го гледаме вториот мандат, да
напати тој го крши деловникот, уставот, законите и така натаму, така што цениме дека не може тој човек да биде човек кој што може да обезбеди еден процес во кој што сите ќе бидеме горди, но ете, тоа е резултат, плот на еден политички договор кој што го имале СДСМ и ДУИ. Знаете, вие не можете да подржите политички договор кој што го имаат политички партии, каде што во чие што друштво вие влегувате по сила на закон. Да, меѓутоа по сила на закон, најголемата, нели партијата која има најмногу пратеници, го предлага идниот технички премиер. Тие го предложиле него. Вие не можете да ги сопрете да го предложат него. Да, без оглед на политичкиот договор. Тоа е нивен коалицијски договор. Законот им го дозволува. Не велам не. Не, ја не спорам за тоа дека законот не им дозволува. Тие може да се изберат личност која што ќе се предложат. Без разлика што тој човек доаѓа јасно дефинирана политичка структура. Тоа е Демократската унија за интеграција. Кога они би избрале? Премиер Албанец, не знам, некој кој што не е јасно профилиран како висок член на Демократската унија за интеграција, тогаш апсолутно ние ќе немаме аргументи. Џафери вели ми е гајле дали ќе гласа некој или не, меѓутоа она што тој ви го одговори веднаш после Божикот кога кажавте првпат дека не го признавате дека е доследен на функцијата и дека не ја заслужува поддршката на ВМРО, тој рече ВМРО ДПМН во 2013 година го голтна моментот Тала Џафери да стане министер за одбрана во владата на Никола Груевски. Тоа е едниот момент. Втората работа што тој ја овозможи за ВМРО ДПМН е кога граѓанинот Тала Џафери поднесе барање до Уставниот суд во однос на она што се случуваше во однос на одлуките за само распуштање на собранието и го спречи тоа. Тој истиот Тала Џафери за кој што сега велите дека не е подобен. Ама ја не можам сега да влегувам во таков тип на дебата. Не, го кажувам односите на ВМРО ДПМН со тој истиот Тала Џафери. Во времето кога бил премиер господин Никола Груевски, можеби тој треба да ви одговори на прашањето како го пробал тоа, како рече таму Костенот дека треба Тала Џафери да биде министер. Можеби тој треба да одговори. Јас да речеме да сум мандатар, нема да прифатам таков лик да биде дел од мојот кабинет. Еве ви кажувам така, нема да прифатам. Луѓето што се и ден денеска во вашата партија и до вас рамо до рамо во тоа време и тогаш беа во извршниот комитет на ВМРО ДПМН. Не биле мандатари. И се согласиле на тоа Тала Џафери да биде министер за одбрана, а во тоа време на ВМРО ДПМН ќе повторам дека му одговарало лицето Тала Џафери од село Фурино да поднесе барање до Уставниот суд да се донесе одлука за поништување на одлуката за самораспуштање на собранието. Ама повторно сега не сакам да речам недволичноста на некои членови во вашиот извршен еве комитет. Вие мене ме прашувате сега, јас ви давам јас одговор. Зборувам за партијата, сепак сте лидер и на тие луѓе, на таа партија. Јас од името овластен сум, нели, од името на партијата да зборувам и ви давам одговор од мое име дека господин Џафери не би бил, ако јас имам можноста да бирам, дел од тимот на соработници со кои што би соработувал. Тоа ќе окажат граѓаните на 8 мај. Ако ми ја дадат довербата, тогаш сигурни бидете дека Тала Џафери нема да биде. И тогаш, после неколку месеци, кога ќе го ослободиме партизираното и октурирано обвинителство и судство, повторно ќе го подсетиме на изјавата, баш ми е гајле. Нели така реко? Ќе го подсетиме. Еве ја го парафразирам точно, не знам. Во вашата емисија сега тоа го кажувам и да ме држите за збор. Не се грижи за тоа кој ќе гласа, за дека, кој нема да гласа. После 8 мај, кога граѓаните ќе дадат довербата и некое време од кога ќе го слободиме обвинителството и судството, јас лично ќе ве подсетам на оваа изјава на господинот Тала Џафери и тогаш ќе видиме какви реперкусии таа изјава носи. Добро, да подсетам и на тоа дека и Ковачевски не е во право со идејата дека ќе останат празни места за министрите на ВМРО ДПМН, затоа што ако вие не гласате за таа влада, тие нема да гласаат за. Не, јасно е дека таа луда идеја беше спротивна на закон. Министри самиот Џафери кажа дека ако му бидат номинирани министри од ВМРО ДПМН, тогаш ќе се избере. Не, владата, и нема зашто да не ги прифаќа. Јасен е законот се, не. Ние можеме гимнастики и лупинзи да правиме колку сакаме, но таму е јасен законот. Он предлага кабинет, не предлага. Видете, често гледам го мешаат случајот и со Рашела Мизраке, која беше од Оливер Спасовски разрешена, па потоа вратена. Така, беше разрешена, не беше вратена. Беше... Тие побара, под тоа е реконструкција на кабинет, тие побара име, ние не го дававме тоа име и практично остана празно тогашното место технички министер за труд и социјал. Едниот со другиот случај никако не може да се доведат во иста. Не сакам многу да ги замарам гледачите, само сакам да кажам дека односот кон гласање на
Министри во техничката влада бил во 2016 особено многу интересен и кога и СДСМ не гласала, излегла од собраниските клупи и кога вие во однос на номинирање на министер за труд и социјала. Дозволете еден контекст поинаков да дадам. Еве, ништо од ова да не постои, да го тргнеме. Ние им кажавме, дајте луѓе, еве да не се препилкаме, дајте да имаме политичка влада. Ние ќе ви подржиме таа политичка влада ако треба, да си се изберете, терете, таа да не ги малтретираме граѓаниве, затоа што ја знаеме целта. Која е сега целта? Целта е да ВМРО ДПМН го гласа Тала Џафери и овие условно јастребите кои што себе си се профилираат како трет пат, преку разно разни Зечевичи и компанија, да бидат мотивирани и буцкани да прават кампања против ВМРО ДПМН. Пазарџиска е стратегијата која што се гледа од Марс. Чисто партиска. Пазарџиска. И вашата иницијатива за тоа што те типувате на повеќе гласови и не би сакале можеби да гласате за човек од ДУИ затоа што вие ДУИ во фокусот цело време во однос на шарени револуционери шета за техничка влада, не имаме стекнато право. Еве велиме не сакаме да го имаме ова право. Ама не, видате, не може пржинскиот договор кој е направен и кој што се почитува, вие туку така да го отфрлите и за тоа да има консензус со сите партии што го донеле тој пржински договор. Со закон да го смениме. Меѓутоа немате согласност за такво нешто, тоа е факт. Ние им понудивме. Тоа е само идеја. Меѓутоа јас мислам дека премногу се замараше јавноста два месеци во однос на тоа дека ВМРО ДПМН одевте цело време во кампања дека нема да ја гласа техничката влада во која што и самите номинираат. Не одевте во кампања, ние само кажувавме наша позиција, воопшто не прави. Другите правеа кампања, мислејќи дека на тој начин ќе направат дефокус од сео на што се случува во држава. Да не подсетуваме дека... Јај, сега за техничка влада ќе се тегнеме за косо, отприлика, тоа. На 18 мај Емил Димитриев тогаш прави реконструкција, ги разрешува Спасовски и Фросина Ременски, ги враќа Митко Чавков и Диме Спасов со образложение дека датумот за избори ќе биде поместен. Кај нас се поместуваше датумот за избори на два пати, еднаш и заради ковид кризната беше исто така поместен. Сакам да речам дека во историјата на оваа наша демократија парламентарна имаше и вакви случаи каде што и самата партија ВМРО ДПМН правеше вакви потези, а правеше и СДСМ. И затоа мислам дека ќе се заврши се во недела со изборот на министрите. Или нема да се заврши доколку според членот не ви го прифатат министерот за внатрешни работи од СДСМ. Тоа е, оставете го тоа. Ќе се заврши формално. Но ако се уште остане техничката влада, која што е антиуставен елемент и така натаму, тогаш, повторно вакви ќе имаме ние гимнастики и лупинзи во иднина. Ние затоа сакавме, имавме честна намера, еве од позиција на опозиција, да не бидеме потоа обвинувани, сега вие сте власт, па заради тоа сакате. Не, еве, велиме од позиција на опозиција, дајте тоа да го направиме. Со измена на закон. И сега тие не сакаа. Зошто не сакаа, ви кажав. Со ефтина приказна, која што се гледа од вселената, преку овие јастреби во третиот пат, Зечевичи, Мечевичи, да ја завршиме работа. Ке разговараме и за така наречените вие, како што велите, јастреби, меѓутоа она што беше... Тоа е се целата приказна. Најинтересната дилема што се создаде во јавноста, дали ако ВМРО ДПМН не гласа за техничката влада, СДСМ нема да гласа за истата, па ќе настане криза и нема да се избере техничката влада, што јас интимно, како новинар, не верувам дека ќе се случи. Не, нема тоа да се случи, верувате. Таква политичка криза не ни треба пред избори. Имаме влада во оставка, не е криза, си функционира владата. Да, ќе функционира владата во оставка, меѓутоа зборувам дека пред избори сигурно не ви одговара да немате министри, барем тие што ви следуваат, еве, колку и да не го сакате тој пржински договор. Ама еве сега ви кажав дека ние бевме подготвени да прифатиме да немаме министри. Да. Добро, а дали мислите дека имате проблеми во однос на консултациите со СДСМ и ДУИ во однос на министерот за внатрешни работи овој пат? Јас ви кажав, тоа е влада на конфликти. Таму нема да биде работењето замашало. Таму секој ден ќе се корнеме за коса, ќе се тегнеме. Ти вака, ја вака, ти онака, оно онака. Така ќе биде. Нема да биде тоа работа каде што ќе можеме ние да зборуваме за нешто кое што би значило додадена вредност во рамките на развојот на државата. Да, меѓутоа... Ово е виновен, тоа е виновен. Се сеќавате, кампања му правиа на наке на времето. Зошто? Зошто тие беа неспособни, а неспособността, за жал, подоцна излезе на виделе. Јас само ќе кажам дека со лоша енергија влегувате во техничката влада, меѓутоа тоа е ваша работа. Верувате ми, како ќе делувате со министрите со кои што треба всушност да соработуваат? Ама знаеме што не чека искусни сега. Јас можам да ви кажам дека ќе биде поезија. Нема да биде поезија, хорор ќе биде. Еве ви кажувам дека нема да биде работата замашала.
Мислам заради функционирањето на државата и сето она што ни се случува. Не, државата ги се функционира. Најлошо е да се заруби уштеднаш сега системот заради нефункционирање на министерот и заменикот министерот во техничката влада. И мајки го се тоа опреде? Во несреќа, среќа имаше ковид. Па мораа да делуваат заедно и да соработуваат. Па и таа соработка беше, повторно ќе кажам, конфликтна. Не беше тоа соработка која што беше партнерска, искрена, чесна, беше конфликтна. Затоа ние, имајќи го се тоа предвид, искуството на НАТО-то понудивме да нема техничка влада. И сега техничка влада да имало за ефтини трикови, за ефтини политички поени. Пе, до тебе, ке бидеме дел од таа техничка. Ги спомнувате овие јастребите, како што велите, и го спомнувате генералниот секретар на СДСМ, веројатно го поврзувате со неговото присуство на нова алтернатива која е превзеда Данила Арсовска. Таа кажа дека партијата излегла од коалиција со СДСМ и не даде конечен став како ќе делува пред изборите, дали во предизборна коалиција или не. Меѓутоа, еве вие како можете ли да ни објасните зошто го потребите тој збор јастреби и како ја оценувате? Таа кажа, ако бил некој од ВМРО ДПМН, ќе го седнала до Зечевич. Не, па видете, на... Дали ви поканила воопшто? Мислам дека стигна покана до партиското седиште и немаше представници од ВМРО ДПМН. Бидејќи партија која што се купува, да ѝ се даде легитимитет од страна на најголемата партија во државата е дегутантно. И сега ние ценевме дека дури и на пониско ниво не треба да спуштиме посетата на за време на формирањето или како да го кажам тоа, инагурирањето на купената партија председателката. Ние одлучивме да не присуствуваме. Инаку, целта која е? Целта на власта е и на сите оние кои што не сакаат да го видат силно ВМРО ДПМН и обединет антивладиниот глас во Македонија, е да формира такви јастреби. Некои се на политичката сцена присутни, некои им се купуваат политички партии и така натаму. И сето тоа треба со реторика која што е опозиција на опозицијата, да го преколаги, нормално, да го намалува потенцијалот на ВМРО ДПМН до граница во која што победата нема да биде историска, туку ќе биде победа во која што при формирањето на едната влада позициите на ВМРО ДПМН ќе бидат послаби. Затоа што проценките и врз основа на анкетите и врз основа на сето на кое што ние го гледаме дека победата секогаш ќе се случи, таа не се доведува под знак прашање. Туку целта е да се спушти во МРД. И тоа е легитимна политичка цел. Тоа сакав да ви кажам, затоа што легитимно е да има и Максим од Куманова партија, па може би тој ќе влие на гласовите на СДСМ. Мора да пуштиме реклами. Вие јас избрзав заради тоа што моравте да ги кажеме прво имињата на министрите, но потоа ќе продолжам со прашањата околу тоа дали воопшто се плашите вие од партијата на Данила Арсовска, колку пратеници може да ви земе, но за тоа по рекламите. Продолжуваме со интервјуто со лидерот на ВМРО ДПМН Христијан Мицкоски. А застанавме кај формирањето, односно превземањето на партијата нова алтернатива од Данила Арсовска. Дали може да влие на конечниот резултат? Зошто ве прашувам? Затоа што ја поврзува со името на предходниот лидер на ВМРО ДПМН Никола Груевски со назнака дека помагањето за создавање на партија на Данила Арсовска е всушност доаѓа од таму. Да бидам искрен, не верувам дека по значен резултат од колку неколку стотини гласови да се освои таа во различни изборни единици дека ќе оствари, нема потенцијал за нешто повеќе. Евентуално ако влезе во коалиција со други помали политички партии, па со Гром е очигледна соработката. Видете, не е само со Гром. Еве да речеме во последно време во градот Скопје јасно изразена коалицијата Гром, Нова демократија, како да се вика ова купена нова алтернатива партија, Демократската унија за интеграција се да сама. И левица. Добро, таа е очекувана коалиција. И левица, да не ја забораваме. Таа е очекувана коалиција. Ама не е очекувана, како сега очекувана, нели левица не треба да коалицира никој со левица. Таа е анти-ЕУ, анти-НАТО. Е сега во град Скопје, СДСМ, ДУИ, Левица, Гром и Нова демократија или Алтернатива гласат заедно. Се како? Па, јас да ве подсетам дека вашите советници гласа 15 заедно со 4-те од Левица да се стави ќосето на кружниот ЕК Континентал. Еве каква е таа коалиција? Ама, не, ме разбирате? Ние, никогаш не сме рекле
Значи, тогаш сте гласале заедно. Не правите коалиција, напротив, вие се сеќавате мојата изјава, имате цитирана конкретно и на Телми, на други телевизии, кога јас кажав, во политиката никогаш не вели никогаш. Значи, ама таму од другиот блок, ДУИ, овој проевропскиот фронт, така беше, проевропскиот фронт, СДСМ, ДУИ, вика, никако левица. Левица не ќе ме да видиме. Ја не сум рекол така. Ние, ја викаме, видете, никогаш не затварајте вратата во политиката. Добро, не знаеме колку гласови ќе освети бројките, дали ќе ви зависат од една левица. Ама се е тоа во ред. Затоа велам јас. Не велете, не ги анатемизирајте. Еве во ред. Може да ќе зависат бројките, математиките едно друго. Се е тоа во ред. И тоа е политички коректно. Ама ако вие на граѓаните ми спрагате порака, никако не е проевропски фронт, исток, запад, била дилемата, не знам таму се, дали мислот на половите исток, запад, север, Добро, юг, вели, што е, Русија, не знам. Добро, дека е, дали ќе биде Европа или Русија? Не, исток, запад, така нешто беше, небитно. И сега, од друга страна, овие кои што беа членки, кои што беа гости на комунистичката партија на Русија или на Кина, нели така? Да спомени кој на Енвер Ходжа. Нели, Енвер Ходжа му дава почести, не честитаат празници православни, христијански, нити муслимански, нити ништо. Во коалиција гласаат со вие. Гласаа, повторно ќе кажам, и со вас. Значи, не дека не гласаа во левица заедно со советници. Ама ние никогаш не велиме дека не гласаа. Јас ова зашто го знам, зашто е единствениот случај кај што најдов, еве, со Данила Арсовска барем 4 точки ви се судрија. И тоа многу на големо. Со прочистителната станица на град Скопје, со ДСП, која кризата ја осеќаат граѓаните на свој грб, затоа што не можеа да се возат со автобус додека и советниците не изгласаа субвенции на ВМРО-ДПМНЕ, комуналната хигиена кога се гушеше во Ѓубреградот и буџетот на град Скопје. Ајде, дојдеме. А само ќосето беше кај што гласаа на ВМРО. Ајде една по една. Ве молам. Една по една да расчистиме сега. За предлог на Данила Арсовска. Ама, оставете сега да дадам контекст. Добро. Еве, вие сега растуривме малце пердови, ајде да се обидеме сега да ги собереме. Што се несува за пречистителната станица, се сеќавате, но ние билборди рачињата во медот. И вас ве повика како шпицен градоначелник. Шпицен, шпицниот, и рачињата во медот на вашиот директор. И до ден денеска никој не знае кој ги плати тие билборди, мислам јавно, инаку јас точно знам кој ги плати. Не, таа ве прозва, се знае дека е од неизе, дека таа ги ве прозва. Па не ги платила она. Добро, сега, можете да ни дадете документи, па ќе ги објавиме. Ќе ви дадам. Е сега. Имаше судски процес. Се докаже дека е невистина и треба да се извинат. Чекам уште да се извинат. Кој да ви се извини, Арсовска? Па да. Данело? Па да. Која ве нарече со рачињата? И СДСМ имаше судски процес, го изгубија. Е, зашто не се извинат? Оти видите, ние сме легалисти. Во ред, вие мене можете да ме наречете грд, глуп, ваков, таков, кривно, зошто се чешлаш на десно, треба на лево. Тоа треба да го докажеме. Ако е навистина така, ќе падне процесот. Ако не е, треба да ми се извините. Сакате... Затоа што сте ја нарушиле мојата чест и углед, бидејќи, видете, јас сум дел во политиката, да, но јас сум и педагог. Годишно образувам деца кои што понатаму треба да формираат своји семејства. И вие ми нанесувате штета на мојот углед пред тие деца, пред моите дома две деца. Пред мојата сопруга, пријатели, роднини и така сакате натаму. Да кажете дека ВМРО-ДПМН апсолутно не влијае на работата на Данил Арсовска и во однос еве ЈСП беше типичен пример каде што висеше со бракајот за тоа дали советниците на ВМРО-ДПМН ќе гласаат субвенции или нема да гласаат субвенции. Затоа замолив чекор по чекор. Е, сега не ја подпишуваше одлуката за пречистителната, без ниту една измена ја подпиша. Зошто? Ако еве раците биле во медот, ако ВМРО-ДПМН, зошто? Знае она и близок член на нејзината фамилија. Е, сега одиме понатаму. За ЈСП. Пред нова година се изгласани субвенции за ноемвриската и декемвриската плата. Зошто не е исплатена декемвриската плата? Зошто сега ги манипулираме да се исплати декемвриската плата? Во времето на Коце Трановски, максимум што се плакани субвенции се 150 милиона денари. Во времето на Петра Шилегов, 350 милиона. 700 милиона се исплатени 2023. 700 милиона. Сакате да кажете дека таа не може да управува, односно не може да најде
погоден човек да управува со. Не, сакам да го работи да кажам, но не би ја губеле мисијата за тоа што сакам да кажам. Меѓутоа факт е дека цело време има судир на релација Арсовска и ВМРО-ДПМНЕ и очекувано беше Арсовска да ајде да се вратиме на политиката. Дали е точно дека Никола Груевски е нејзиниот ментор? Не знам, дете, треба она да ви одговори за тоа. Дали е точно дека тој стои зад нејзината партија? Па треба таа да одговори, не знам. Дали вие повеќе заплашите од Груевски дека може да ви наштети преку нејзи или таа самата? Луѓето што ме познаваат знаат дека јас не се плашам. Само од Господ. Од ништо друго не се плашам. Меѓутоа зборувавте за калкулации кои може да се направат во однос на бројот на пратениците кои ги очекувате. Но тоа не ме плаши, ја само ви ја отворив стратегијата на тие кои што не мислат добро на Македонија, на македонскиот народ и на ВМРО-ДПМНЕ. По мене, не велам дека сум во право. Тоа е моје мислење. Граѓаните ќе дадат одговор на 8 мај. Зборувавте за тоа дека е можна коалицијата СДСМ, Данила, па ги ставивте тука и Левица, Дуин или Европскиот фронт и слично. Дали вие планирате предизборна коалиција со Максим Димитриевски? Во овој момент не. Во овој момент не. Во овој момент ја формиравме групата во рамките на партијата, која што треба да разговара со политичките партии кои што се веќе во коалицијата со ВМРО-ДПМНЕ, тоа ќе го почнеме сега на почетокот февруари месец. Значи во првата половина на февруари сакаме да се заокружиме нашата коалиција која што овие 6 години како сум јас председател е континуирано во овие процеси со нас минус партијата Гром која што излезе од таа коалиција. А потоа веќе во втората половина на февруари сакаме да разговараме со партии кои што ни пристапуваат. Има такви партии кои што ни пристапуваат и кои што сакаат да дојдат во нашата коалиција. Така што во рамките на месец февруари сакаме тоа да го заокружиме. Во рамките на месец март да ги дефинираме листите. И чинам дека согласно роковникот 35 дена од денот на одржување на избори, што е негде 3 април, ден пред да почне кампањата за првиот круг председателски избори, да ги поднесеме. Во однос на 3 април, така, коалицирањето, факт е дека албанската опозиција се надева дека може би ќе учествува доколку вие победите со повеќе пратеници. Дали верувате дека може да освојат доволно пратеници за да влезат во коалиција? А не би рекол само албанската опозиција? Или Максим Димитриевски, кој што јас зборувам за партии кои излегуваат на анкетите. Зашто, не зборувам за партии кои не излегуваат на анкетите. А зашто мислите дека огромен дел од раководството на ДУИ, минус овие што се љубители на игриве на среќа, и овие кои што шетат по светов и го кодошат ВМРО-ДПМНЕ, бидејќи зна дека ред во ВМРО-ДПМНЕ, ако дојде, немаат, не молат и не сака да бидат дел од една коалиција со ВМРО-ДПМНЕ. Велите дека имате преговори со ДУИ, со членови на ДУИ, кои што не, тепуваат на ваша победа и коалиција со вас? Не велам јас дека имаме преговори. Не зборувам за партијата на Изет Меджити. Зборувам за ДУИ. Јас ви кажувам дека немаме преговори. Немаме. Ама се надеват. Но има луѓе кои што се дел од раководството на ДУИ и кои што сакаат катарза внатре во партијата, од овие поединци кои што имаат заробено, љубители на игра на среќа, шетачи по светов, кодоши на ВМРО-ДПМНЕ и Македонија и така натаму, да влезат во коалиција со ВМРО-ДПМНЕ. Немаме преговори. Еве, јас ви кажувам дека немаме. Со ниту едни, нити со фронтот европски за промени во кој што се во трена коалиција Касами, Гаши и Меджити, немаме. Немаме ни со Максим Димитриевски, немаме ни со овој дел од ДУИ кој што сака една внатрешна катарза да се ослободи од овие луѓе. Немаме со никого, ви кажав. Тоа може да се случува евентуално втората половина на февруари. Но има сигнали од сите страни. Лидерот... Ние сепак сме во политиката. Да, лидер е таму Ахмети. До сега Ахмети нема апсолутно никакви забелешки на работите на оние што вие ги нарекувате шетачи по светот или љубители на казино игри, лотарински игри. Значи, зборувам за еден лидер кој што сепак си ги поддржува раководството во партијата и министрите што ги номинираат. За различни теми збориме. Јас зборувам сепак со него ќе преговарате утре задутре и за тие што ви намигаат кон вас. Не. Повторно ја губиме суштината. Јас зборувам за луѓе кои што се свесни дека таа партија која што вие сега споменувате и тој лидер мора внатре да имаат одредена катарза затоа што овие луѓе создаваат токсична атмосфера. За тоа зборувам. Кој рече како ќе преговарам? Може да нема да дојде до преговори. Добро, меѓутоа факт е дека во политиката како што велите не може да се исклучи. Ако освојат гласови 2:1 од опозицијата, нормално дека со нив ќе коалицираат. Партнер се знае кој е, нашиот е народот и нормално на политичката сцена албанскиот коалицијски партнер би сакале да биде оваа тројна коалиција, Европски фронт за промени, на Касами,
Гаши и меѓутоа јас ова не сакам многу да го зборувам во јавност, зошто бегам од оваа тема. Затоа што овие другиве, бидејќи имаат стекнато голем имот, материјално се мокини, преку медиумите, структурата која што имаат, ги анатемисуваат, видете, овие со кауриве сакаат на нас, повторно албанците да ни наднесат штета. Во однос... Ние сме анатемисани, жени. Затоа добра, ма, ВМРО ДПМ не треба да покаже политичка зрелост и во однос на поголема политичка зрелост, националните и другите прашања. Ние сме во коалиција, дали... во Гостивар сме во коалиција, во Тетово сме во коалиција. Викаат немал потенцијал во... Како немаме? Во Гостивар сме во коалиција, во Тетово сме во коалиција. Дали разговарате и со Таравари, Алијанса? Не. Дали очекувате да се придружи на опозицијските партии, бидејќи таму имаше шпекулации? Па, оној Арбен, ја што го знам, кога имав комуникација, ги знам неговите ставови, како личност, како човек. И мислам дека, ако остане на тоа што тогаш сме го разговарале, дека мислам дека таа одлука за него ќе биде исклучително важна. И ценам дека одлуката за која што би требало да донесе се, не знам дали ка... тој си знае сега, тој е сепак председател на партија автентичен и така натаму. Неговото друштво е, не знам и сега зошто е со овие. Мислам дека треба час поскоро да излезе од таму и да се приклучи на условно кажано анти-дуи структурата. Дали стравувате дека може да ви се повтори сценаријот од 2016 година да освоите повеќе пратеница да не формирате влада? Не, не, не. Не. Видете се, ако гледаме но, од денешна перспектива, ние за нешто помалку од 2,5 месеци почнуваме со кампања за прв круг председателски, за нешто отприлика 3 месеци од денеска помалку почнуваме кампања за парламентарни избори. Се е можно во политиката, затоа викам не видите никогаш, никогаш, но ценам дека победата ќе биде многу, многу, многу голема. 2:1 очекувам да ви. Ќе видиме ова, ова везо што ве прашувам. Во последно време добивате постојано пораки од меѓународната заедница, особено од високите функционери од САД. Обрајан ја упати пораката директно кон граѓаните и гласачите. Граѓаните да побараат одговор во вид на нон-пейпер од партија која дава само ветувања и да направат избор на следните избори. И постои пат што не е опишан. И реално е прашањето дали воопшто постои или само представува погоден начин да се избегне, да се каже дека всушност нема пат. Факт е дека е препознаена ВМРО ДПМНЕ во неговата порака. И првата и втората изјава на, господинот Обрајан, јас внимателно ги слушав и ги анализирав. Зошто внимателно? Исто како што внимателно ги анализирам изјавите и на другите представници на меѓународната заедница. И дојдов до заклучок, кој што мене ми е многу важен, како човек. А тоа е дека кога господинот Обрајан слета на Скопскиот аеродром, на отприлика 500 метра од пистата, високи активисти на Демократската унија за интеграција неколку недели предходно делеа шамари. И се обидов неговата изјава во контекст на тие што имаат план за Европа, да ја ставам во овој контекст каде што активистите на ДУИ, меѓу кои и председателот на Огранекот, влета и направија упад на стратешки објект. И можам да замислам што ќе се случише ако тоа беше во Лагвардија, да речеме, во аеродромот, или ДУС, да речеме, во Охара. Тој не ги спомна, ниф и не ја упати пораката за нив. Затоа велам, внимателно ги да слушам не дефокусирате и ги анализирам. Сега, не, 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 не дефокусирам. И не можам се сложам со тоа. Простете, но не можам да ставам знак на равенство, бидејќи не ми е ова баш некој европски потек со план како треба во иднина да европски развиваме Македонија. Исто така, анализирајќи изјавата, дојдов до заклучок дека на исто 500 метра од местото каде што даваше изјавата, луѓе буквално со нечовечки маки дневно со сати чекаат за да изведат пат на изјава, пат на исправа. Верувате тоа, мислам дека американските функционери не ги интересира, туку ги интересира дали ние ќе ги поминеме уставните промени, дали ВМРО-ДПМНЕ ќе ги гласа уставните промени и што ВМРО-ДПМНЕ ќе направи за да Македонија не, ги почне преговорите. Ако ми дозволите контекстот да го завршам, ајде, нема да продолжам. Јас разбирам дека вие политички ми одговарате, ама јас сакам директно да ми одговорите. Еве најдиректно ќе ви директни се пораките упатени до ВМРО-ДПМНЕ индиректно без вашето име, меѓутоа еве ќе ви го цитирам и Ескобар.
дека не дошол во Северна Македонија за да му кажува на лидерот на опозицијската ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицковски што да прави или да му диктира услови, но дека е јасно да стави до знање дека сад ги избира за партнери на Балканот оние кои што го приближуваат регионот поблиску до Европа. Одлично. И на едниот и на другиот. Еве, подиректно не можемо од ова што сега ќе ви го кажам. И ме кажа на моја страна дека вакви какви што се уставните измени никогаш во МРО-ДПМНЕ нема да ги гласа дека сум јас председател. Никогаш. Затоа ви велат да нема не знаете така, не знаат граѓаните каква ќе биде иднината. Не. Тоа што е нивен интерес. А интересот на граѓаните што е нивен интерес, не ни ми ги правите 10 приоритети. Затоа ви давав овие, но вие ме прекинавте, не ми дозволивте и за другите работи да ви направам споредба. Видете, Македонија и македонскиот народ за тој пат дадоа многу. Име, презиме, знаме, банкноти, устави, многу, како ниту еден народ во Европа. Време е меѓународната заедница да почне да испорачува. А тие барат од вас да испорачат? Не сте вие во позиција да барате од нив да испорачат? Како не сме во позиција? Па затоа што тие барат од Македонија да испорача нешто, за да може да го продолжи патот кон Унијата. Исто тоа го кажува ГИР цело време, дека го следи процесот за цело време и дека верува дека уставните промени се тие. Еве, и тој ќе ви го цитирам во интервју, неодамна имаше. Ако партијата е за ЕУ и пристапни преговори, јасно е што треба да се направи. Не партија, лошо е цитирам. Имаме договор од јули 2022, имаме отворени пристапни преговори. Ние разговаравме со господин ГИР и лошо е цитиран парти, не ја кажал парти, туку пат, патека. И лошо е преведен. Интервјуто за Мија конкретно. Да, јас тоа и го читам, таму го извади процесот на скрининг дека е успешен и дека тој вели дека добро, владење на права борба против корупција ги повторува и тој. Меѓутоа јасно е пораката и тој каже и во тој и во другите интервју не може да се смени. Ама нема, а вие велите дека сега треба да се настане промена во однос на францускиот предлог, во однос на рамката и слично. Вие не сте во позиција да поставувате услови. Тоа на секоја интервју го зборуваме. Ама добро е ако ние не сме и ако сме небитни. Не за Македонија не велам, вие лично. Ама чекате сега. Еве Македонија тие што ја представувале, прифатиле нешто што не може да испорачат. Јасно е дека не може да испорачат, така? Оти ако може, нема гласови мнозинство во собранието за да испорачат. Зошто не вклучија во процесот, ке им беше јасно дека ова не може да помине. Досега може, ке дојдеше некој француски предлог плюс. Па во рамките на тоа плюс и ние ќе бевме убедени нешто дека еве сега имаме некаква предвидливост во ред, конечно меѓународната заедница мајки го предвид геостратешкиот контекст и така натаму, на Македонија ќе дозволи да го тргне патот кон Европската унија. Но тоа не се случи. Зошто? Затоа што се аматери. Затоа што ние мислеа дека ќе ставиме потпис и ќе останеме две години на власт и успеа. Држа две години на сила. Останаа две години на власт. Што доби Македонија? Ништо. Што доби Македонија со европскиот пат? Ништо. Што мислеа они? Ке виткаме раце, ке кршиме глави, ке затвараме, како што тоа го правевме со Преспа? Еве, не успеа тоа. Меѓутоа, дали мислите дека со вакви изјави вие ќе формирате влада? Апсолутно да, мислам, убеден сум. И дека ќе ве подржи меѓународниот фактор? Меѓународниот фактор ќе подржи секој оној кој што ќе добие подршка од народот. Меѓународниот фактор, ако прави влада, тоа да ги распушти, меѓутоа да треба да ја поздрави, да ја поздрави вашата победа и формирањето на влада. Да, нормално дека ќе ја поздрави. Ние во еден легитимен чист процес кога си добиеме поддршка од граѓаните, зошто не ја поздрави? Тоа што да ги распуштиме. Прво за мене е непримерно мешањето на било кој меѓународен фактор во внатрешните работи на Македонија. Прво тоа јас е непримерно. Не велам дека се мешат, меѓутоа јасна порака ви патуваат пауза за. Ми рековте како би рековте нема да ви дадат влада напред. Како нема да дадат? Тоа зборувам дека се случувале и такви работи во минатото. Не знам тоа. Пауза за реклами, одиме кон завршница на овој интервју. Имаме уште 5 минути до крајот на интервјуто. Јас, еве, драго ми што официјално ги кажавте вашите номинации за министри во техничката влада, но ќе откриете ли уште една ексклузивна информација кој ќе биде вашиот кандидат на претседателските избори? Кој знае колку пати ве прашале до сега, се надевам на одговор овој пат. Не можам да ви откријам. Дали ќе биде тој или таа, ќе мора таму некаде втората половина на февруари да ме викнете повторно на топ темата да разговараме на оваа тема, бидејќи се уште траат анализите. Обично ВМРО-ДПМНЕ кандидира жени и за номинатите претседателски избори, тоа беше професорката Гордана Силјановска.
со Данела еве ви тргна како што ви тргна. Дали, не знам дали имате среќа или несреќа со жените во номинација, но размислувате ли повторно да кандидирате жена? Па затоа реков, дали ќе биде тој или таа, ќе знаеме втората половина на февруари. Во однос на изборите, факт е дека цело време типувавте на предвремени избори, тие не се случија, меѓутоа оно што сакавте го остваривте, а тоа да бидат во исто време председателските и парламентарните избори. Видете, логично беше тоа. Инаку зашто ќе се трошеа парите за бодела, а постоеше и можност да и не успеат председателските. И сега немаме ние гаранција дека тие ќе успеат. Во однос на цензусот? Но, да, во однос на цензусот. Но прашањето е вториот круг како ќе биде првиот, секако дека ќе има. Првиот е небитен, цензусот бидејќи вториот е важен, иако и сега повторно јас сум скептичен во одредена мерка дека ако добро не се организираме и така натаму после резултатот од првиот круг, летаргијата што ќе настане ке СДСМ, дали ќе го мобилизира нивното гласачко тело? Вие гледате вашето да се мобилизира за председателски, затоа што историјата покажува дека, барем во предходните избори, беше поддржан и од страна на гласачите албанци и кандидатот на СДСМ. Сега и тие не знаеме дали ќе биде Пендаровски или не. Меѓутоа, факт е дека треба да поработите многу повеќе. Драматично се сменети работите од тогаш. Затоа. Прво, во самиот процес, имаме фингерпринт, нема туку така излезеноста на места да биде два пати, три пати поголем од бројот на присутно население, бидејќи преку фингерпринт, колку сте, толку се, не може сега да биде поинаку. Драматично се сменети околностите од тогаш и ценам дека тоа што се случи од 19-та до сега јасно дава насока на гласачите во Македонија кој е изборот и каков изборот и бидете сигурни дека победата ќе биде огромна. Не, и вие и Ковачевски не сте дошле практично, не сте ги измеривте силите на избори. Бевте шпицен кандидат, како да речам. Тој дојде на премиерската позиција така како што дојде. Верувам, ќе бидете овој пат носител во единицата? Видете се, не би ги споредувал двете работи. Зборам дека не можам со гласови да ве измериме. Како председател на ВМРО предводев кампања председателски избори, парламентарни, локални избори. Сега тој нема. Не, добро, не сте биле носител на листа. Но еве сега во единицата, еве идејата моја за шпицен кандидат не беше идеја која што беше лоша, сакавме да направиме некоја разлика споредено со да освежиме политичката сцена споредено со минатото, не успеа. Јас сум кажал дека тоа ми била грешка, сум ја признал грешката, на крајот од денот живи луѓе сме, работиме, понекогаш и грешиме. Нормално, не сме ни идеални, не сме безгрешни. Но овој пат еве во изборна единица 1, бидејќи тој најави дека ќе биде во изборна единица 1, ќе можеме да се ги одмерите силите. Да. И се надевам дека ќе гласачите ќе донесат правилен избор. Во однос на една афера што ја отворивте во оваа студија на интервју со мене, која што се уште трае, а тоа е во однос на исплатите од страна на УЈП во однос на парите за ДДВ, поврат на ДДВ што ги остварувале некои фирми. Јавно беа објавени и во минатиот код ги имавме трите фирми, две веќе се познати и со име. Зошто за цело време велите дека тука не завршува, а за цело време пак Лукаровска од УЈП ви праќа деманти? Од каде увереноста и убеденоста дека е поголема мрежата и врз основа на што се тие тврдења? Јас ви гарантирам, без разлика на демантите на раководството на УЈП, личноста што ја споменавте, дека таму е правен противзаконски поврат на данокот на додадена вредност со користење и злоупотреба на фиктивни фактури и книжења без да се направи проверка на тоа што се побарува од државата. Меѓутоа ги објави кои се. Последниот случај кој што е кај мене дојден, не. Тоа е само оној случај за фирмите две од Липково, поврзани со еден правен субјект со бензински пумпи во Североисточна Македонија и Скопје. И тоа е само еден од случаите. Кои се другите? Отуѓени на косовски државјани кои што никогаш не сме го виделе откако ја превзел таа фирма. Па имаме многу други фирми кои што денојќи ги објавуваме на пресконференција. И верувате дека тоа што го тврдиме е точно. Колка е штетата по буџетот? Па неколку десетици милиони евра. За крај едно прашање од меѓународна политика. До сега, како лидер... А медиумите чекаат од Арбер Адеми да го стави законот за медиуми на седница.
Еве, тоа јас работа што треба да се објасниме дека тука се работи за сузбивање на пиратеријата која што еве денеска имаше, за жал, од страна на YouTube објава на наша програма. За крај, како лидер на опозицијата, не отидовте во Украина. Зошто? Дали ми сметавте дека нема потреба или немате контакти со... Ова ве прашувам чисто едно прашање како куриозитет, еве да кажам. Па видете, може би немало можност да отидам. Знам дека Владко Ѓорчев неколку пати беше во Украина. Да. Затоа и ве прашувам, зашто не е лидерот туку Ѓорчев? Па мислам дека он беше таму поради други причини, но како ВМРО ДПМНЕ сме застанале позади таа посета, не е тоа спорно. Инако и Јанукович и Тимошенко, поранешни председатели премиери на Украина, се дел од Европската народна партија и на тие настани често пати до мене. Седа сме разговарале, сме зборале, така што апсолутно нашиот став како ВМРО-ДПМНЕ е јасен за руската агресија врз основа врз Украина како држава и тука не треба никој да има дилема. Инако повторно ќе ви кажам, ако ние политиката ја претвориме во естрада, па сега на тој начин ако треба да даваме подршка, мислам дека не е тоа начин. Јас ви благодарам за ова интервју и посветено тоа. Сепак таму може некој ќе ме свати погрешно, но сепак таму на дневна основа се губат стотици и илјадници човечки животи. Политичарите подршката треба да ја дадат во делот во кој што тие можат, не со селфи. Сликано од Киев, Буча или некој друг град таму. Ние треба да имаме емпатија кон тие луѓе, за тоа што го доживуваат, затоа што тие живеат под закана на бомби и така натаму на дневносно. Да, јасно е затоа што некој може и ќе ми замери. Повторно се оградувам, можеби не сум во право, но на тој начин не се искажува подршката. Сепак сме и НАТО земја членка. Абсолютно. Јас ви благодарам на ова интервју и ќе ви оставам простор да отидете во седиштето на партијата да еве и официјално бидат потврдени вечерва имињата на номинираните министри. Еве ќе повторам дека јас морам да кажам дека подобро треба да ја запознаете јавноста со идниот министер за внатрешни работи со оглед на тоа што немал партиски бекграунд толку многу. Полициски, мислам. Полициски, да. Ке го имамо предвид, благодарам на советот, ми значи. Благодарам за вниманието. Останете со програмите на Тилмо, следува серијата Оливија.